Утре на градскиот стадион во Штип Брегалница го пречекува кочански Осогово во рамките на деветото коло од Втората лига Исток. Брегалница стартува со далеку подобра позиција од Осогово. Се наоѓа на втората позиција на табелата со 18 поени. Штипјани од осум кола имаат пет победи и три ремија. Кочанчани се во обратно пропорционална состојба. Претпоследни се на табелата со само седум бодови. Од осум натпревари имаат пет порази, едно реми и две победи. Доколку слават сините, тоа може да значи и преземање на лидерската позиција на табелата, под услов Беласица да не го добие мечот против Кожув, што реално е малку веројатно. Доколку слават Осоговци пак, тоа за нив ќе значи скок од три места на табелата, што ќе биде особено поволно за нив. На последната средба меѓу Осогово и Брегалница во рамките на Купот на Македонија, штипјани славеа со 2:1. Каков ќе биде исходот од утрешната средба, фудбалските фанови ќе можат да проследат на градскиот стадион во Штип со почеток од 14:30 часот. Освен Осогово и Брегалница, утре се среќаваат и Победа од Валандово со Каменица Саса, Кожув со Беласица и Кавадаречки Тиквеш со Плачковица.